Добар ден, драги гледачи, како што може да видите, спремаме голема хуманитарна донација. Оваа донација ќе носиме за социјално загрозени граѓани на градот Свети Николе, Амзибегово селото. Е, може видите, даваме овдека прашок, доста богато е ова. Исто така, густи сокови, како што може видите, зејтини даваме. Уморозно брашно, ченкарно брашно, исто така, шекер даваме, сол даваме. Вагета, како што може видите, супи даваме, исто така пудинг, макарони, благи работи и нови кошули и други работи овдека, драги гледачи. Сето ова, драги гледачи, сега ќе го спакуваме во овие кутии и се гледаме во Светениколските села Амзибегово. Добар ден, драги гледачи, сега се наоѓаме во Светениколски регион, Овче поле. И се наоѓаме во селото Амзибего, овдека по овој повод што се наоѓаме доделување на голема хуманитарна помош за социјално загрозени граѓани на Амзибегово. Добар ден! Сега се наоѓаме во Светениколски регион, Овче поле, овдека во селото Амзибегово и помагаме на нашите браќа и сестри во овие тешки времења за човештвото. На секој му треба помош, па и на нашите браќа и сестри. Хвала!